Здраво на сите! Ова се мои рецепти и денес ќе правиме сладко-кисело пилешко. Сладко-киселото пилешко е меѓу омилените јадења на менијата на кинеските ресторани, но еве еден рецепт кој ќе ви овозможи да го направите дома. Содржи многу различни состојки, но навистина е лесно за подготовка. Да започнеме со состојките. За маринадата ќе ви треба половина кафена лажичка сол, половина кафена лажичка соја сос, една супена лажица пченкарен скроб, една супена лажица студена вода и една жолчка. За јадењето ќе ви треба 400 грама пилешко месо, една црвена пиперка, два мали моркови, една главица кромид и три крукчиња ананас. За сосот ќе ви треба 4 супени лажици оцет, 4 супени лажици кетчап, 4 супени лажици шеќер, 5 супени лажици студена вода, 5 супени лажици сок од ананас, 3 кафени лажички пченкарен скроб и една супена лажица сол. Ќе ви требаат уште и сол и бибер и маслиново масло. Прво однапред ќе направиме маринадата. Сите состојки измешајте ги заедно во длабока чинија. Жолчката ќе им помогне да се врзат и да го покријат месото. Следно ставете го пилешкото. Ова јадење можете да го направите и со свинско месо. Добро покрите го со сос и потоа ставете го во фрижидер најмалку 30 минути. Подобро е ако тоа одстои преку ноќ, но и 30 минути ќе ја овозможат на маринадата да го постигне својот ефект. Време е за сечкање. Исечкајте го зеленчукот, исечете црвената пиперка, потоа излупете ги морковите на ленти и исечете го кромидот на кругови. На крај, исечкајте го ананасот на коцки. Следен ќе го правиме сосот. Ставете ги сите состојки заедно во длабок сад и добро измешајте ги. Овие состојки ќе ги искористиме на крајот на готвењето. Време е за готвење. Загрејте ја вок тавата додека термосензорот да стане црвен. Потоа ставете го пилешкото во маслото и пржете го со мешање. Ќе забележите дека маринадата создава прекрасен слој на месото. Навистина вкусно. Кога месото ќе добие боја, тргнете го настрана. Ставете малку масло и зеленчукот пржете го со мешање неколку минути за да омекне. Прелијте го месото со сосот и продолжете да го пржите за сосот да се згусне и готови сме со подготовката. Спремни сме за сервирање. Направете подлога од ориз и врз оризот ставете го сладко-киселото пилешко со лажица. Огладневме зборувајќи за јадењево. Лесно ли беше? Можете да си поигрувате со комбинацијата на зеленчук или да направите верзија само со зеленчук, без месо и маринада. Клучните состојки се ананасот и сокот од ананас, кои сладко-киселиот сос го прават сладок. И не заборавај, на сите ни е потребна идеја во кујната. Затоа биди вистински пријатели, сподели!